Денес ќе прикажеме како може да се постигне свеж секојдневен изглед на зрела и сува кожа. Започнуваме со праймер за сенка на Bobbi Brown. Ќе користиме палета на сенки на Bobbi Brown, во која доминираат повеќе мат тонови, бидејќи за зрела кожа треба да се избегнуваат премногу седефасти тонови, кои би ги потенцирале брчките. Продолжуваме со новата палета на Bobbi Brown. Се фокусирам на надворешниот агол на окото, со што оптички би го подигнала капакот. Не се оди на премногу темни тонови, бидејќи сепак сакаме да постигнеме свеж секојдневен изглед. Оваа палета има идеални тонови за постигнување на тој изглед. Во надворешниот агол на окото нанесов и чоколадна нијанса, со која дополнително се подигна капакот. Сега мора да се погрижиме да биде тоа убаво изблендано, да нема остри линии. Следниот чекор е моливче на најолеари, кое што прво малку ќе го затоплам. На овој начин се омекнува текстурата на моливчето, инаку е во кафеава седефаста нијанса. Кај нежни русокоси жени преферирам да го избегнувам црниот ајлајнер или молив, кога сакам да го постигнам овој изглед, и одам на земјени тонови. Очите ги финишираме со маскара на најолеари. Што ми се многу убава. Да. Која има за цел да ги свитка трепките, затвори, и да им даде волумен. Продолжуваме со праймер на Bobbi Brown, кој е балзам и илуминатор. Има три начини на употреба. Ние ќе го ставиме само како праймер, инаку може да се комбинира и со пудрата, а може и да се стави за сјаен ефект, да се нанесе врз пудрата. Идеален е за зрела кожа или пак сува, во случајов и тоа и тоа. Продолжуваме со база за измазнување на брчки на Clarins, која што ќе ја ставиме само на одредени делови, каде што има потреба. Најчесто има потреба на брчките од смеење. Значи околу устата, малку на челото, има моментален ефект на пополнување и измазнување на брчките. Сега Анита ќе ни предложи каква пудра да ја нанесеме на Сонја за низиниот тип на кожа. Генерално за сува и зрела кожа најдобар предлог би била нашата пудра од Bobbi Brown Intensive Skin Serum Foundation со екстра заштитен фактор, односно SPF 40. Пудра што максимално ќе ја хидрира кожата, ќе ја навлажни кожата, ќе ја даде енергија на кожата и дефинитивно ова е пудра што не се состои само од мејкап дел, туку внатре имаме и примеси од скинкер делот, односно внатре имаме серум со посебен вид на состојки, односно посебен вид на печурка што супер ја чуваат кожата, ја заштитуваат од сувост кожата, ја хидрираат кожата и дефинитивно се онака едни од најлуксузните состојки што може да што служат за потхранување на кожата. Ја зачувуваат младоста на клетките. Супер. Токму тоа и ни треба. Благодарам. Следно ставаме коректор под очите на Estée Lauder Double Wear, кој има двојно дејство. Прво се става малку за хидратација, гел за хидратација на кожата, што кај зрела кожа е неопходно. И потоа ставаме сосема мала количина од коректорот, бидејќи е многу покривен. Сега малку ќе ги пополниме вегите со моливче на најолеари. Избрав светол тон за Сонја, бидејќи има светла коса и секогаш треба да се обрне внимание да се погоди вистинскиот тон, не сакаме да се премногу темни.
Ќе се послужам малку и со четка за да го омекнам изгледот на вигите. За дополнителна свижина ќе употребиме руминило на Dior. На самиот крај сакам овој изглед да го финиширам со сосема малку хайлайтер, бидејќи кај зрелата кожа не се претерува со тоа. Употребувам хайлайтер на Dior. Изгледот не би бил комплетен без кармин. Ќе употребиме кармин на Clarins. Врз карминот ќе нанесам сосема малку сјај на Dior.